хигиенските услови. Во овој циклус практично се реализира проектот, односно пролетната фаза од реконструкција на улици на град Неготино, каде што со денешното асфалтирање на улица Крак Свети Кирил и Методија и железничка станица, негде покриваме квадратура околу 9000 квадрати, метри квадратни, или во должина некаде околу 1 километар и 300 метри. Со тоа што од буџетот на општина Неготино се издвојуваат средства околу 6 милиони и 500 000 денари и сметаме дека драстично ќе ја подобриме самата состојба кога се станува збор за улиците на град Неготино. Овој тренд ќе продолжи и во идниот период, со тоа што планираме да асфалтираме и во населените места, поточно во некаде во мај месец се очекува асфалтирање во Тимјаник. Продолжуваме, имаме планирано согласно програмата на општина Неготино асфалтирање на улица во Пепелиште и мислиме дека на во тој дел ќе одговориме доста ефективно. Како што кажав, сега се асфалтира овој крак од улица Свети Кирил и Методи, со тоа што ги поврзуваме и претходно реконструираните улици, а тука се и Линденска, Марксова, Велико Влаковиш и практично цел овој кварт на дел од град на општина Неготино е целосно реконструиран. Општина Неготино планира исто така покрај реконструкцијата на самите улици, исто прави и поплочување, односно бетонирање на некои улички од градот, со тоа што мислиме дека како една општина од аспект на урбанистички карактер сме водечки, би рекол, во однос на останатите општини во Република Македонија.